Дека изградбата на браната Речаре и на Оризарска река станува реалност, зборуваат тековните активности околу изградбата на пристапниот пат и разговорите што се водат во највисокиот законодавен дом на државата, парламентот. Имено, јавноста веќе е запознаена со податокот дека патот од местноста Мегдан кон Речани е пробиен во должина од 2,5 километри, од вкупната должина на трасата која изнесува 5,7 километри. Покрај ова, на последната седница на Собранието на Република Македонија, пратеникот Иван Иванов упати конкретно прашање до министерот за земјоделие Цветков околу тоа во кои рокови е планирана реализацијата на овој капитален проект. Во одговорот, министерот потенцираше дека пристапниот пат ќе биде готов во текот на наредната година и дека токму во март или април 2015 година ќе биде распишан тендерот за изведувач на градежните работи. Тоа значи дека се очекува во текот на наредната година да започнат градежните активности на акумулацијата Речани, за кои во оваа фаза не може да се прецизира колку ќе траат и кога браната ќе биде готова. Инаку, Речани ќе акумулира над 20 милиони кубици вода, која ќе се користи за водоснабдување на граѓаните на општините Кочани, Облешево, Виница и Зрновци, потоа за наводнување на нови 1500 хектари земјоделско земјиште, производство на струја од планираните три електрани, а ќе овозможи и развој на туризмот и другите пропратни стопански гранки.